Граѓаните поделени на социјалните мрежи околу запишувањето во училиште со или без примени вакцини. Еден дел од родителите велат дека вакцини мора да има и дека нивните деца имаат право да учат со вакцинирани деца. Друга група на родители велат дека вакцината треба да биде право на избор и дека не има гаранција дека вакцините се добри по здравјето на децата. Со реакција до Канал 5 од Министерството за труд и социјална политика, вакцини при запишување во градинки детето треба да има примено, со оглед на неговата возраст. Овој став е заеднички на образование и здравство. Министерот за здравство Венко Филипче вели дека во запишувањето во градинките и училиштата секога се барал картон за имунизација. Вакцините се задолжителни, потенцира министерот. Секако дека ниедно дете нема да остане без образование, заради тоа што тоа се устав за гарантирано, но истовремено сме многу оплашени да ако продолжи овој тренд на пад на опфатот со вакцинација, сериозно ќе се намали колективниот имунитет. Работиме заедно и во координација сме и со Министерството за образование и со Министерството за труд и социјална политика и ги разгледуваме дополнително можностите да интервенираме во промена на регулативата, доколку се изгледи за потребно, а на сите родители кои што нема да достават такви потврди при упис на децата во градите и школа, најпрво ќе бидат овој понудени советувања за да јасно се разменат ставовите. Педиатрите објаснуваат дека вакцинацијата против ситните сипаници е опадната под 80% и е многу опасно. Ваквото колективно намалување на имунитетот може да предизвика враќање на многу болести. Во соседна Србија се уште има епидемија на ситни сипаници со човечки жртви. Во Македонија 500 евра казна е доколку добие родител пријава за насуд за невакцинирано дете. Но доколку ја прифати вината, ќе ја плати половина казна и повторно ќе го вакцинира детето. Доколку и тогаш одбие родителот, ќе добие нова казна со плюс 500 евра казна. По пријавата на Санитарно-здравствениот инспекторат во предходниот период, 130 родители добиле пријави за невакцинирање на нивното дете.